Добар вечер, вие слушате радио Канал 103. Ова е 495-тото издание на емисијата Дансе Макабре, именувано како раритет број 11, односно денешното издание на емисијата е составен дел од серијалот на епизоди посветен на селектирање, анализирање, односно рецензирање на албумските остварувања на музичарите кои создаваат на тлото на денешната домашна сцена, односно серијална изданија на Дансе Макабре, именувани под називот раритет, кој што ги символизира пред се уникатните остварувања на кои вреди да им се остапи место во домашниот етер. Ова е 11-тото издание од овој серијал, односно последно за оваа година, во кој традиционално рецензирам 4 албумски остварувања, најчесто од рок-н-рол, джез, метал, хип-хоп, прогресивни или па амбиентални музички правци, така што нема жанровска дискриминација во оваа емисија, се додека квалитетот стои зад изданието кое пред се анализира. За денес издвоив едно енергично рок-н-рол издание со панкерска бунтовност на едно трио, потоа ќе ви говорам за една джез супергрупа по која ќе се фокусираме на две EP изданија, односно проширени изданија, едно на хип-хоп артист со кој со секое ново издание си обезбедува место во емисијата во која и самиот гостуваше во едно интервју, а во една друга реалност, се разбира тоа беше, во која непречено се реализира интервјуата на емисијата без забрани, а крајот на емисијата ќе биде посветен на едно поп издание кое се издвојува од останатите на сцената. Останете вечерва на Канал 103 во друштво на музиката на Cut Your Nipple, Такси Консилиум, Сам и Глуми и Динаја Шари. На почетокот на емисијата слушнавме 3 композиции од бендот Cut Your Nipple, кои што се наоѓаат на нивното деби остварување, односно Jungle Book. Од овој албум можевме да ги слушнеме Sick, Do Your Thing и What We Stand For, а во продолжение ќе слушнеме уште две прилично експлозивни и агресивни композиции, односно ќе ги слушнеме Wild Side и 47010. Дансе Макабре е емисија во која 13 сезони се зборува за уметност, во борба против лицемерието, зависта и користолюбието. Тука уметниците се вистински херои, а не политичарите, и секој издание е една мала победа против шундот и апатијата. Целта на емисијата е да ја доближи квалитетната музика до секој слушател и да воспостави диалог помеѓу уметноста и реалноста. Вечер имаме закажано полноќен танц со смртта по 495 пат. Јас сум Златко Ѓелевски, а ви останете со трансмисијата на Канал 103 до крајот на светот. Вие слушате радио Канал 103, ова е емисијата Дансе Макабре, 495-то издание, именувано како раритет број 11, посветено за анализа и пред се промовирање на домашната музичка сцена. Именно имавте можност да слушнете севкупно 5 композиции кои што се наоѓаат на албумот The Jungle Book, на тетовското рок-н-рол трио Cut Your Nipple, кое што е активно од 2018 година, сочинуваат Марко Печеновиќ на бас и вокал, односно исто така члени на Basement Cult, заедно со Павел Кузмановски, кој е гитаристот и на Basement Cult и на Cut Your Nipple, и секако во бендот членува и Теодор Јаневски на Тапани. Жанровски станува збор за бенд кој што амалгамира панк, фанк и рок-н-рол под широка закрила на отворената етикета именувани како алтернативен рок-н-рол, под која и јас сум растал во 90-тите, а дечките ги метнуваат овие вредности на овој жанр кои ги заговара Red Hot Chili Peppers и бројните други бендови, меѓутоа во рамките на денешен контекст на самото тоа што се нарекува алтернативен рок-н-рол. Албумот е издаден март оваа година за Password продукција, продуцирана од Дени Крстоев од студио 1060. Карев Корчагин започна со свирки во средните училишта, потоа настапува на The Festival 2018, односно 2019, 2020 свиреа во Тето Остивар скейт парк на Loser Fest свиреа,
каде што имав можност да ги гледам во живо и беа изгласани за победници на фестивалот, за да се добрише до можноста да го снимат нивниот албум, и има 2 настапи на ПИН, едниот на ПИН ТВ и еден во сега веќе култното ВЦ на Младинскиот културен центар, каде што оваа година беа бендот кој што настапуваше во рамки на фестивалот и може да се пофала дека се еден од малкуте бендови кој што свирал на ова прилично клаустрофобична сцена, меѓутоа преполна со позитивна енергија. Јас ги гледав 2019 на Лузерфест и верувам дека нивните брадавици ги освоја и момците и девојките од публиката, со оглед на тоа што добија мнозина од нивните гласови. Сепак, не заборавајте дека на 2 милиони македонци има 4 милиони брадавици, како што самиот бенд знае да ги потенцира овие двојни вредности за кои што ги застапуваат. Бендот опева дека се обиколени од животни во оваа сеопшта зоолошка градина во која што екзистираме, кои се обидуваат да им украдат пред се од среќата, и додека преживуваме во џунглата, момците испишуваат книга која сведочи за нивниот агресивен оптимизам, со кој го фанкуваат и панкуваат, условно кажано, нивниот рок-н-рол, обидувајќи се да се истакнат во оваа џунгла без правила. Во дадената ситуација е асфалтна. На обивката има карикатури на луѓе и животни кои што живеат во оваа зоолошка градина, а албумот започнува со композицијата Sick, со нагласен фанк на бас, кој што ја отворова тема за по рефренот да слушнеме како се наметнуваат рифовите во еден сеопшт инструментал. Во композицијата се пее за потребата за пишување без совети, знаејќи дека луѓето ќе го уништат светот. Се реферира и потребата да се биде слободен како Курт во свет со слаб мозок и скапана душа. Do You Think е втората композиција со фанк и трзајна гитара. Ова е можеби најблиска до фазонот на 90-тите години во кој што поминува Red Hot Chili Peppers, со прекрасно гитарско соло кое што содржи оваа композиција. Потрага по пријател се истакнува и во оваа творба, не дозволувајќи да се влијае негативно на нечие расположение со отворен повик за дружба. Fist Fight е третата композиција, игрив бас се истакнува и во оваа творба на почетокот, со уште едно прекрасно гранџерско соло, овој пат кое е во постојан раст во текот на самата извода, кај што забележуваме уиграност на триото, на еден панкерски ритм, љубов кон пријателите и тревката истакнато и во оваа композиција, но овој пат акцентот е ставен на недозволувањето на минатото да биде минато и неизбежноста на физичката пресметка е евидентна. Четвртата композиција е The Outer Space, каде што ритм секцијата ја започнува со умерен такт, со гранџерски извикана строфа и едно продорно соло кое се разлева од рифот на оваа творба. Абстрактна композиција во која се патува за Вегас и се трансцендентира во сонот, јавајќи на желка до рајот. Едно воземјанско патување каде што се посочува одведеме од тука. Не ми се допаѓа каде пристигна. What We Stand For е петтата композиција, синглка на овој бенд, односно барабановите. Започнува со евоцирајќи на своја видна стрелба, со разигран риф и нагласен бас, со буквално, условно кажано, со шлапкање по рефренот кој што е измислено покрај ритмот да се изведува за живите настапи и крешендо кон самиот епилог. На сплотувањето на инструментите стави на себе панк, стави на себе фанк, посочуваат, соблечи се и насмевни се борат за отпор против наметнатиот закон, значи склони кон принципите кои што ги заговара и самиот рок-н-рол и нивната потреба да се направи музика за сеопшто уживање и танцување на самиот ритм кој го имаат. Колепс е шеста композиција на албумот, одлично прелевање помеѓу песни забележуваме во овој сегмент за разиграниот ритм да ни даде можност за танцување, но прекрасно рок-н-рол, разлечено соло со реверб има и доста ефекти, стишување,
пред колапсот со еден одличен рифаџиски премин. Мирот губи против војната, посочуваат, што се случува со светот во распад. Прашањето што се наметнува насреде албумот, се наоѓаме насреде сето лудило, кое што повикуваат наместо сечење на вени, сечење на продавици. Тоа е тоа вешто поигрување кое што го имаат со слоганот, односно со самото мото на овој бенд. Имавте можност да слушнете седмата композиција Wild Side, еден рифаџиски почеток кој што бара сам по себе брз ритам, условно кажано AC/DC композицијата на албумот со полно пролонгиран прецевовед. Пред да започне композицијата со нов риф, испеан е еден стих дека сите ода на другата страна, што е игрив потвод за палење на публиката на концертите и изискување, односно предизвикување на едногласие. Yellow Billboard е осмата композиција, карепски слайд слушаме и рецитал за тоа каков човек е во прашање, односно безсебична љубов е ставено прашање во композицијата пред да исчезне во саканата. Девета, како контрапункт на неа е 470, се дисторзира на почетокот со еден моќен риф на панкерската композиција со прекин во каблите кои што можете да слушнете, кој се разбира дека е намерен. Десетата композиција е The Jungle Book, разигран ритам на овој фанк рок забележуваме, кој се стишува за да може да експлодира во мноштво на крици и извици на инструментално крешендо, аналоген на самата џунгла која што се асоцира. Важно е да се надуваме, посочува, да слушаме фанк и да го бркаме лавот. Последната композиција, односно 11-та на овој албум е Усо Умлаут, односно најдолга и инструментална композиција во која најдобро се евидентира со зреалноста во заемното музицирање на триото со спорадичен почеток за разлевање на клин на гитара. Не баре ја очекувате Pay the Man да ја слушнете на Offspring како затворање на албумот. Се извива ритамот етапно со градација на надоаѓачкиот звук, одлично конструирана пред се композиција со убаво течение, пред да ја засече композицијата рифот на самото средиште, за на крај да започне нов ритам со заврзан риф. Идеален за скокање него на концерти, пред да се дојде до своевидно успорување, односно спласнување во финишот кој што е аналоген на самиот вовед. Значи, речиси 39 минути имаме на албумот, кој што се сосема доволни за да се испише книгата на џунглата со сите забавни, мелодични и урнебесни извици, рифови и гитарски сола, да се отстапи простор на нагласениот фанк и бас и да се посочат сите животништа кои што дивеат во саваната во која што живееме. Искрено бидам, ми фали еден нивен Californication, ми фали албум во кој секоја втора песна би била погодна за видеоспот на MTV, за да може сите да танцуваат на нивниот грув и да не се плашат и мејнстрим радиостаниците да ги пуштаат наместо да трујат со музика за слушање во лифтови. Сакам и да се изложат на предизвикот да пишуваат и на македонски. Знам дека полесно се продава англиско дело, но и без тоа се мачат со скршениот изговор, а најголем процент од нивните свирки се во рамките на државата, така што македонскиот фанк рок и не е толку лесен предизвик, се разбира ако нели им се испробува воопшто, затоа што на моменти мака си мачев да најам логика во искршената лирика на англиски. Не е деконструкција во прашање, туку панкерска нерафинираност, што е еден интересен белег кој го поседува овој бенд. Барем некој EP би било убаво да добиеме и на македонски јазик, да ја видиме и оваа страна, ако воопшто бендот има аспирации да ја покаже. Сепак, голема почит за присуство на гитарски сола во рок-н-рол албум. Знам дека многу млади ги избегнуваат, од една страна од неискуство, од друга страна од незнаење на нејзината убавина и тежина, но ме радува што слушам гитаристи кои што се уште имаат собствен подпис и не се плашат да го стават на албумот. Еден разигран ревносен рок-н-рол бенд, какви што се потребни, што е можно повеќе, за да демонстрира дека рок-н-рол не е мода, не се свири само за тезги, туку може да се твори на домашно тло и да се индоктринира нова генерација на млади слушатели кои ќе ги согледаат убавините на музичкото дивење и пред се моќта на гитарскиот риф и соло, како и потенцијалот за танцување на басот, нахранет со фанк. Нивното мото е не се сечете себе си, сечете ги бродавиците, па слушнете ги како свират.
така што тоа беше албумот Jungle Book на Cut Your Nipple и преминуваме на нешто сосема поразлично, односно продолжение ги слушаме Taxi Concilium. Ќе слушнеме од нив повеќе композиции со оглед на тоа што тие го имаат најдолгиот албум за ова емисија, односно ја слушаме Flightless Bird, Miasma of Shame и Night Falling into Desert Stillness. Потоа се враќам утре да ви говорам за нивниот албум The Essential Sunday Gloom. Уживајте. Вие слушате Радио Канал 103, ова е емисијата Данси Макабре со своето 495-то издание, именувано како Раритет број 11, во кое што ви говорам за 4 исклучителни албумски остварувања од домашната музичка сцена. Имавте можност да слушнете 3 композиции кои се наоѓаат на албумот The Essential Sunday Gloom од бендот Taxi Concilium, односно станува збор за джез супергрупа составена од постојани соработници од различни музички проекти кои се спријателија за време на нивните студии и денес се предводници на најзначајните млади джез состави во државата. Во оваа джез ренесанса која се случува кај нас, најчесто се составен дел од музичката екипа на останатите изданија кои ги бележи PMG Jazz лейбелот, каде што се наоѓа и The Essential Sunday Gloom. Благојче Томевски на кларинет, составен дел и од Cobalt Code Unit, Филип Букошлиев гитара, односно тој е гитаристот на Fighting Windmills, потоа Андреја Мирчевска на контрабас, која што е составен дел и од ансамблот на Јордан Костов и од триото на Букошлиев и Даниел Теодосиев, односно се извинувам, Драган Теодосиев на тапани. Сите бендови во државата го имаат него како составен дел. Ако не свири во вашиот бенд, тогаш правите нешто погрешно. Односно, албумот е снимен од страна на Ивица Јанкуловски Штраф, кој му асистира Бисера Атанасова. Се извинувам, Анастасова, а Владан Дробицки работи на аудио миксот, односно мастерингот на албумот изеден е во мај 2021 за лейбл на PMG Jazz. Имаат настапувано под овој состав на Omnibustopia 3, ако не се лажам, кај Вардарот Jazz и Прилепски Jazz Weekend. Модерен урбан звук кој што може да го слушнете во мрачните улички на градот, кај што се кријат сомничавите таксисти и уште посомнителните клиенти, бегајќи од нешто и опатувајќи се кон небитнината. Ноар доловен со продорен ихот на кларинет, низ перкашен во ноќта, еден пост-боп амалгам за денешни слушатели се разбира дека е наменет, со тоа што членовите на бендот се наслушани и насвирени момци и девојка. Дизајнот на албумот го работи Филип, кај што може да забележиме во игра една од неговите препознатливи функции, тоа е абсурдот, кај што во такси се вози една биста без глава. Албумот започнува со John Wayne Movie Was On, судејќи според километарските наслови, можем да заклучам дека бука има вмешано прсти во нивното смислување и именување. Започнува со тивок и мистичен вовет, за да го наметне амбиентот на исчекување и влез во непознатото, етеричен, заумен, очудувачки, составен од прекашен и дувачки одек, ефекти на гитара, додека игра филм на Џон Вейн на ТВ на мјут во позадина, овие звуци се напластуваат врз него, потенцирајќи ја фриџес фузијата, додека градира до ентропија при забрзување на ритмот, пред да спласне наездата и осамне кларинетот и гитарата со ориентален мелос, пред да се истакне самотниот кларинет кој што ќе начне од почнување на нов спор ритм и развој на композицијата, на кој гитарата има енигматичен одговор, пред да амалгамираат и се проткаат меѓусебно и да замине бука во милозвучно соло, пред да се наметне кларинетот со нивно константно вмрежување еден во друг. Помеѓу нивните звуци, кон епилогот се стишуваат сите, за да ослушнеме солото на Андреја на контрабас за понекоја чинела да ни даде и оцет, пред да се вратиме на спорадичниот дувачки лајт мотив на кој се пресметува Џон Вейн со останатите револвераши и да наслушнеме смеја во далечината. Втората композиција имавте можност да ја слушнете и во текот на емисијата, односно Flightless Bird, птица која не лета, се истакнува со самиот абсурд на насловот, кој е значаен чинител во естетиката на овој собир на таксисти во ноќта. Овој пат се однесува на
може би пингвин, може би ему или на кој да е друг вид на птица на која не е судено да полета, односно разигран почеток има оваа композиција, допира до доменина босанова ритмика, сепак во мрачни димензии на музицирањето на слободен джез пристап кој што го имаат со помош на кларинетот, со препознатлива мелодиска линија која заедно со гитарата ја везат. Наизменичност во изведбата на сола забележуваме или има најпрви на кларинет, па на гитара, на сега веќе игривиот ритм што дозволува да се живне на среде композиција со поавантуристички пристапи пред да настане едно фри джез крешендо по кое бендот станува препознаен, градејќи авангарден грув со нагласено плиснување на перкашен на Драган, додека Бука си игра со ефекти на ревер, пред да се вратиме на нуар лајт мотивот на птиците кои не полетуваат, феномен кој најдобриот детектив на убиства не би можел да го разреши. Buffalo Mating Maneuver, најдолгата композиција, и не верувам дека некој е запознаен со маневрите на парење на Buffalo. Мистеријата лежи во тоа каков е нивниот удел за целосната приказна, ама се држиме до анималистичките апсурди во неа. Композиција која што почнува на осамнувачки контрабас, надополнет со по некој извик на кларинет. Спорадично се одвива оваа композиција, кај што се приближува Бафалото со потезите за заведување и симулирани звуци на кларинет со постојачка внимателност, која е пресликана во солото на гитара, пред повторно да се наметне кларинетот, меѓутоа овој пат подоминантно, малте не поразлечено, симулирајќи високи извици со кои што треба да се истакне парењето, пред да забрза ритам секцијата и се разбуди дисторзираната гитара со свое блузерско соло, пред да разбесне секој инструмент, нели си води љубов на свој начин, финиширајќи со милозвучно соло на кларинет кое преминува во езотерични води. Miasma of Shame е четвртата композиција на албумот, започнува со надоаѓачки ефекти, наплиснување на построг бучава, од која се одвојува контрабасот, иницирајќи ритам секцијата да се пробуди пред да експлодира со рок-н-рол ритам и ерупција на соло на кларинет, приложувајќи агресивноста на построг страната на бендот која поседува. Тука сјаат гитарите и тапаните, прераснувајќи во агресивна фриджес турлитава и канонада од премини кои што ни ги нуди Драган, кој се држи потоа до неправилна ритмика за да може кларинетот да наметне свое соло под најазда на звучна бучава, зашто за штом да стивне, да ја слушнеме Андреа како повторно го иницира построг риф од композицијата која што символизира пред се живост и уиграност на музичарите на албумот. Петата композиција е Night Falling into Desert Stillness, која што можете да слушнете спорадично разлевање на тивка мелодија, има со одмерен бас и поместување на песочни дини со помош на перкусиите, додека ноќта се бранува во тишината на пустината, гитарата шепоти, саксофонот осамнува, талкањето може да отпочне во еден пост-боб на најспоро, да крчка, една композиција која што е наменета да биде наместо искажување на збогум, едно споро оддалечување во ноќта, кај што и гитарата се надополнува со свое соло, постепено продирајќи во преден план, пред да се вратиме на лајт мотивот во молкот на срцевината на ноќта. And Then Some е шестата композиција, официјално го затвора албумот, циркузантска игривост на кларинет е искористена за карневализирање, на шега како за крај, како што може да слушнеме додека се смеат членовите на самиот бенд. Албумот трае 65 минути, преобемен е сам по себе, но е едно патување во ноќта со неколку пропратни постојки, кај што акцентот пред се става на самото возење, а не на пристигнувањето на целта. Затоа има 20 минутна маршрута низ нотите, кај што можеме да ги забележиме музичките способности пред се на инструменталистите од кои што сочинуваат бендот. Со помош на нивната музика создаваат една полноќна атмосфера на напуштени улици со кои господарат пред се таксистите, кои можам да ги забележам додека се враќам од емисија. Албум која носи маглата, играта со светлото низ ролетните, низ кое продира димот на испушените цигари. Фалат уште приватни детективи да наблюдуваат од некој ќоше, читајќи крими романче на Томас Пинчон, со неможност да ги реша случаите кои што се обседнати со нивно разрешување. Ноар пар екселанс, во музички рамки се разбира. Ме интересира
каде би ја прошириле оваа естетика, би се задржале во повторливоста на удобно изградениот свет или би направиле дополнителен исчекор надвор од него, можеби со засилување на некој дополнителен дувачки инструмент или па можеби сајзер, не знам, или па ете дополнителен инструмент ќе наруши можеби ова избалансирана четворка, сепак имаат одличен темел со овој албум и се плашам дека ќе им стане удобно ова ноар джемање и ќе се претвори во некаква си бегла тавтологија, па затоа би ги мотивирал да експериментираат, се разбира, во домените на мрачната естетика која ја поседуваат, нели, да создаваат калапи и да ги кршат истите. Не знам, многу сум љубопитен и загреан за нови крстарења по улиците на мракот на ноќта заедно со нивната музика, затоа што чудесно изгледа едно празно Скопје во глуво доба со такси колисиум на слушалки. Ако имате можност, пробајте некој ден, верувајте нема да се жалите. А во продолжение на емисијата ќе ги слушнеме композициите кои што се наоѓаат на EP изданието Втора слобода, кое што го создаваат сам и глуми во нивната соработка, односно ќе го слушнеме во целост, имаме време за да се препуштиме на нивниот звук, односно ќе ја слушнеме интро и пустиња, Втора слобода, Без срам и Мислев знам се. Така што уживајте во изданието Втора слобода на сам и глуми. Вие слушате Радио Канал 103, емисијата Дансе Макабре, 495-то издание, именувано како Раритет број 11, односно серија на епизоди кои што се посветени за рецензирање на албумите од домашната сцена, а имавте можност да преслушате во целост EP изданието именувано како Втора слобода, создадено од колаборацијата помеѓу Сам и Глуми. За на Трпески Никола Сам мислам дека излишно е да ги напоменувам, по не знам кои пак квалитетите кои ги поседува неговата рима, со оглед на тоа што тој е успешен ковач на речта кој го естетизира тетовскиот говор во една емулгација на висококвалитетен стих, богат со стилски фигури и зад себе ги има одличниот деби албум Огледало, потоа го има и изданието Пркос, има и бит тейпови зад себе, има Сайфер со опасна екипа кој што го разработува, има бројни соработки оставено по кој што е препознаен на самата сцена. Меѓутоа за Бојан Филиповски Глуми не сум говорел многу подетално, по ова е одлична прилика да потенцирам дека неговото дело има што да говори за него, односно за човекот кој што стои зад аудиопродукцијата на Давид Мука, на Каљо, на Diamond Shepherd, на Секси Марса, на Домплеја, на Драги, на The Three of Us, на Тонизен, на Флека и на бројни други изданија. Нивната соработка помеѓу Сами Глуми објавена на 19 ноември оваа година, а нивната соработка ја усовршуваат низ годините, така што логичен чекор е рамноправно промовирање на двајцата автори, затоа што Сам не би имал ефективни битови да не е Глуми, а битовите на Глуми се излишни ако не се сошиени со прекрасната лирика на Курчо. Албумот не е натежнат од сурови битови или па старошколски бумбап со Джеси Фанк или па некаков си новокомпониран трап. Напротив, амбиентален е пристапот со акцент на синт и на трип-хоп, отколку на олдскул бит, можност да се истакне од една страна и Никола да го наметне неговиот стиховен каливар со баладичност која што е поблиска до R&B, до G-Funk, можеби стиловите. Стрип обвивката на која што има црвена позадина и карикатура на врапче која извикува Втората слобода е прилично ефективно изведено со својот минималистички пристап и карикатуралност која што ја поседува. Самото издание има интро која што го отвора, каде се потенцира еден прекрасен стих кој што гласи: "Те знаат ли од дома дека пишуваш?" Ни шепот кој што се наметнува во самата композиција, каде поигрувајќи си со зависноста од пишување, што е поопасно дури од дрога и од криминал, се напоменува во самиот вовед дека деновите не се разликуваат помеѓу себе, стануваат тривијални, банални и тука се раѓа и бунтовникот без кауза, како што се потенцира во еден етеричен вовед. Никола ја споделува својата поема и миговно дури и реверзибилно кон самиот епилог. Пустиња е втората композиција, во суша се бара суштина, се посочува во неа, додека се рапува на синт без бип.
не е никаде, ама ништо не пропуштил, се посочува во ова композиција со тврда глава, уста пргава, никој не одговара на повик за помош и не им е битно кој сум, туку чив сум. Уште еден моќен стих со кој што се изразува Никола, реплики против пред се непогодност на светот наоколу, кој е корумпиран, наспроти потиснувањето на сознанијата кои се стекнати од животното искуство и затворени со помош на молкот. Втора слобода е третата композиција. Тука трип-хоп наслушнуваме во полн ефект, со дополнителен бит, додека се ткаат зборовите, додека немир тропа во него, секоја зима носи ново време ветено. Ако ме сретнеш, ништо не чувај, кажи, избира да биде транспарентен самиот говорител, односно лирски субјект, а не валкан, не дозволува да биде соборен, односно пламенот во него се уште тлее како символ за истрајност која што се бара во борбата за превласт на зборот и доследноста пред се на истиот, односно доследноста на подадениот збор. Тука се искористуваат тие воинствени, односно борбени мотиви кои се ставаат во функција на кованјето на зборот како еден дополнителен лајт мотив кој се провлекува низ ова издание, кој што говори за моќта пред се која што ја има зборот, односно орудието кое му припаѓа на секој хип-хоп артист кој што мора да го почитува и доколку знае како да го искористи, може да ги победи сите препреки кои што нели ќе му ги даде суровата реалност. Без срам е четвртата композиција на ова издание, баладично со семплувано интермедијално интро од неколку извадоци. Конкретно тематизирањето е за тоа што представува љубовта. Се начнува разгорување на пламен насреден ноќта во потрага по мечта и бол. Често паѓа на памет саканата во оваа R&B композиција, иако ретко е погледната, односно ретко ја гледа, потреба да се биде разбран, се појавува кај овој субјект, чекајќи без срам, сакајќи да ја види саканата на сон, со одлични метафори што всушност представува саканата, една компарација со скриен град, кој што најчесто ја наметнува во оваа творба. Значи, еден своевиден G-Funk звучен епилог поседува без срам и мислев знам се е петата композиција на изданието. Дете кое расте во мигот мислел дека знае се. Во животот на се става на тест и искушение и не може да се биде арогантен, да се дојде до помислата дека буквално се знае се што ќе му падне на памет, односно тука животното искуство игра круцијална улога, има умерен ритм со надоаѓачка гитара и милозвучен поп-рефрен, мотивациона пред се композиција за заборавање на грижите и одење напред, односно се посочува дзидање на дзидови на темелот срам, мислејќи дека можел сам, како една своевидна рима, без помош на околината, односно таа е уште една аналогија на своеглавоста и ароганцијата, која што секогаш ќе биде покосена кога ќе се соочи секој со проблеми кои не ги зема предвид дека постојат. Брка сон додека генерацијата фаќа чартере, една прекрасна символика за тоа како се повеќе и повеќе се оцелуваат младите, додека тие што остануваат тука ништо не им преостанува друго освен да преживуваат и за да го исполнат својот живот колку толку се обидуваат да се борат за нивниот сон, односно за тоа што тие знаат дека се родени да го прават на оваа земја. Сега, борците нема да дозволат тоа да им биде одземено, а преостанатите знаат само да се претопат во толпата и да ги потиснат тие нивни сни. Или едноставно да избегаат. Рака на срце, наместо прст на чело се моќните стихови кои што би ги издвоил од мислев знам се. Една прекрасна композиција за комплетирање на ова кратко 14-минутно прекратко пред се издание, но може да се вкуси потребата од експериментирање во домени на посуптилни битови и полежерна музика, што му дозволува на Курчо да си го наметне неговиот флоу, никаде не се брза, за да може да ја каже голата вистина,
искрено, емотивно, поетично, а сепак непосредно да биде сечењето на парче од неговото срце, сроден и аналоген пред се со соработките можеби кои што The Alchemist ги создава со бројни артисти од типот на Фреди Гибс, например, како што имаше пред некоја година нивните албум. Значи, по етеричен албум, по ефемерен, по трип-хоп пристап, меѓутоа со здрава доза на квалитетен и стихови и рим. Сами глуми се веќе изградени артисти и многу е лесно слушателот да ужива во нивната соработка, затоа што е плодотворна и секогаш води кон некои непредвидливи резолуции, тестирајќи си ги композиторските лимитирања на себе си, па сакам да слушам како продолжува нивната соработка со една антитежа, можеби, на Втора слобода, односно едно сурово издание кое ќе биде опачина, можеби, на милозвучноста на овој материјал, а можеби па и од друга страна ќе си продолжат со овој текст, затоа што сам многу добро е запознаен со суровата страна на животот, колку е светот олош, така што не сакам да биде потисната од неговата естетика и неговиот израз пред се оваа темна страна. Важно е да му останат неговите заби остри. Тоа е сето тоа што јас би посакувал да го слушнам од него. Одлично делува неговата поетична рима на овој етеричен бит. Сакам да слушнам и подолги композиции кои ќе флуктуираат на рамништето на самиот бит со кршење на калапот за излез од удобноста, за да се избегнат новите катанци, ако смеам да се изразам со стиховите на сам Прва зора, Втора слобода, за да не дојде до Трета светска војна. Знам дека сам растуран из Тетово со своите настапи и едва чекам да го погледнам со овој материјал, да го освои и Скопје, меѓутоа во живо. Така што за самиот крај на емисијата ќе ги слушнеме композициите кои што се наоѓаат на EP изданието именувано како Дома на Дина Јашари, односно ќе слушнеме најпрвин интро Дома и гости и потоа ќе се вратам во итре да ви говорам за изданието, ќе го преполовиме, меѓутоа со добра намера за да имате дополнителен вовед за сето тоа што следува. Така што слушаме Дина на Калан 103. Вие слушате Радио Калан 103, ова е 495-то издание на емисијата Дансе Макабре, именувано како Раритет број 11, односно посветено на домашните студиски албумски изданија, односно продолжение слушнавте три композиции, односно интро Дома и гости, кои што се наоѓаат на EP изданието Дома на Дина Јашари. Најчесто ја избегнувам поп музиката од анализа во емисијата, затоа што сметам дека има доволно генерички радиостаници кои ја промовираат во државата и затоа не сакам да придонесувам на незината популаризација кога има мноштво на незастапени музички жанрови во домашниот етер, меѓутоа кога ќе забележам дека квалитетни поп изданија се маргинализирани или изоставени од масовни медиуми, само затоа што се неамбициозни радиоводителите, се јавува една фрустрација во мене и отстапувам простори за поп артистка која треба да одекнува на сите звучници, на сите страни, на сите радиостаници, затоа што пишува впечатлива лирика и има препознатлив вокал и пред се стиховите кои што се отпеани поаѓаат од една искрена инстанца, односно Дина Јашари ја пишува и музиката, текстот, аудиопродукцијата ја работи на ова издание, аудио микс и мастеринг прави Драги Иванов, односно тој е и тонски снимател и на гитара може да слушнеме Лука Тошев на ова издание, кое што е објавено септември 2021 година. Ако не се лажам, Дина има настапи на Пин, на Синедес и во The Park. Секако може да ја забележите и на бројни настапи и на малиот екран. Прекрасен е Life and Cozy настапот кој што го имаше во МКЦ за испраќање на 2020 година. Топла препорака од моја страна да го погледнете во целости, да уживате во овој лежерен настап кој што го има со незините музички соработници. Еден од нив е и тапанарот на Такси Консилиум, за кој што ви говорев во изминатите блокови на оваа емисија. Дина соработува со Калата, со Сирилик, е придружен вокал на IQ за време на Евровизија, активна со концерти по барови низ Скопје во натрешноста на државата,
фотографиите кои што се објавени со вибрантна розова позадина ги работи на самото издание ги работи Александра Костадиновска, а интро, односно отпеани милозвучни хармонии и проследени со акустична гитара кои отвараат ова издание. Гости е композицијата која што асоцира повеќе на cloud pop со нагласен синт, односно таа е негативната страна која што се опишува со ова тема. Изморена од лоши вести и ноќни мори, останува немир, посочува во низината лирика, потенцирајќи дека сите сме гости понекогаш, пријателувајќи се со неправдата, запрашувајќи дали стравот знае да помага, раздвоени и сами не сме среќни, односно преовладуваат сивите денови во исчекување на новата пролет за да се одминат овие тмурни мигови од нечи живот. Таа е третата композиција на албумот, а втората е Дома, како незин антипод, односно контрапункт. Гитарата се провлекува пред да започне делењето на слогови, кое е препознатливо пред се за Дина, која потенцира дека домот е таму кај што ќе посака, ниже спомени од божиќен мирис на цимет, сака лето, отворено небо, уживање на животот со сите своји убавини. Луѓе и место прават да бидат домот, односно сака да се радува на мали работи, во допир е со природата и репетитивност на мојот дом, како стиховен конструкт, остава простор за поигрување со самата формулација. Има изговори за да се биде тажен, и тоа милион, но се одлучува да не го прави тоа, затоа што го засадува домот кај што ќе посака, потенцира во незината лирика, завршувајќи со самиот насмев како круна на позитивните вибрации кои што ги шири оваа композиција. Го преполовивме изданието со тоа што преостануваат уште две од него, кои што ќе слушнеме по завршувањето на овој говорен дел, односно композицијата Нешто друго. Суптилно рапува дека е прозирна и читлива Дина, не сака излишни зборови, не сака крај без причина, нуди две решенија, кај што различни нешта се опрашања за двата лика кои што се земени предвид, кои не биле исти, односно растворање на емоции во вода забележуваме и размисла која не е иста помеѓу тоа што се мисли и тоа што се кажува, односно доловен раздор на две различности, секоја од композициите во живо е, или надополнета од одличниот инструментал од живиот бенд, за разлика од продукцијата на битот и синдот, кои што знаат да бидат суопарни на сече издание, и убаво е било да го има тој чинител и на студиската снимка, односно се долови и енергијата и воопшто вибрацијата, која што новата перспектива која може да ја понудат и акустичните се извинувам инструменти на ова дело кој што може и забележите во незините живи настапи. Тоа е пета композиција со умерен бит на ова издание, дозволува да има убаво флоу во кое сака да биде тука и кога не му треба на субјектот, играјќи улогата која ја одговара. Не е повеќе сама покрај вистинската личност, односно потенцира за препознавање во туѓи мечти и препуштање на привлекувањето. Еден сонглив епилог за едно издание, со наснимен вокал во овој приспевен R&B финиш на самиот албум, 12 минути, со оглед на тоа што претходно има објавено бројни соработки и композиции со Сирилик и своји соло творби. Убаво е било да слушнеме и идни вакви комплетистички изданија, иако попартистите повеќе се задоволуваат со објавување на повремени синглки, за да се биде присутен на сцената во подолг временски период, затоа и албумите немаат толку големо значење за нив. Да подсетуваат повеќе е важно на нивното место во самата сцена и нивната релевантност, меѓутоа повеќе сакам да ја слушнам и живата верзија како прекрасниот концерт во МКЦ за Нова година, кај што одлични музичари дополнително ја надоградуваат милозвучната музика која што се еманира. Лаунж и смут течението на композициите прекрасно и крешендо е инструменталното рамниште. Мислам дека е добре дојдено да го има и на студиската верзија, така што не сакам Дина да престане да создава интимни музички парчења искинати од незината душа, и убаво било да поекспериментира и да се побара себе си можеби во различни рамки кои што ги нуди
ете попрок фазонот, така што убави се изблиците на кои што таа е аналогна, нели, на Хейли Уилиамс, меѓутоа убаво би било и да допре и до Лана Дел Рей, и до Хелси, например, со тоа што Дина има голема доза на оптимизам во незините творби, иако јас за мој вкус преферирам кога се допира до севкупната палета на емоции, што сметам дека една артистка би ја направило да биде бестрашна и да создаде творби кои што ќе останат за паметење. Потребата за одење на чекор во чекор со светските артисти, како што се, например, Сент Винсент или Флоренс and the Machine, повеќе од потребно, така што и домашните артистки мораат да бидат во дослуг со поалтернативните светски артисти кои црпат, нели, инспирација од бројни музички правци, кронисувајќи ги со нивните гласовни способности кои што се евидентни во случајот на Дина. Така што сакам само поголем диверзитет во контекст на музичката кланица која што има, односно инструменталот кој што поседува незините творби. За поп-артистите значајно е да се разликуваат од толпата од една страна и да бидат слушливи за популистичката публика од друга страна, зашто нема, нели, формула која функционира за сите, затоа што е косење, нели, на индивидуализмот со популизмот, но сметам дека Дина е на прав пат да ги реализира незините музички сни со оглед на тоа што доколку продолжи да ги создава незините милозвучни стихови и да допира се повеќе и повеќе до незината креативна водилка. Тука ќе го завршам 495-тото издание на Дансе Макабре, односно 11-тото издание за од серијалот на емисии именувани како Раритет, што значи дека денес ви говорев за Cut Your Nipple и нивниот албум The Jungle Book, потоа ги споделив моите гледишта за Taxi Coliseum, односно нивниот албум The Essential Sunday Gloom, по кој што слушнавте во целост две EP издания, односно Сам и Глуми во нивната соработка Втора Слобода и EP изданието кое ќе го слушнете до самиот крај, односно именувано како Дома на Дина Јашари. За самиот крај ќе слушаме композициите Нешто друго и Тоа. Јас сум Златко Ѓелевски, го затворам 495-тиот гримуар на Дансе Макабре и го враќам на полица така и останатите изданија кои кријат тајните на универзумот. До наредното издание на Дансе Макабре, слушајте квалитетна домашна музика.